Системот капка по капка на оризовите полиња потроши малку вода, а донесе многу ориз. Денес се жнееше првата посејана површина со сортата Ониче од 4,5 декари во Чешиново, која резултираше со заштеда на вода од речиси 40% и рот од околу 600 тони од декар. Освен ова ваквиот начин на наводнување донесе и други предности. Тука е и аплицирањето на ѓубрива каде што немаме никакви загуби, целокупното ѓубриво одеше преку системот капка по капка. Немавме испирање нити на препаратите за заштита, нити на ѓубривата кои што се аплицираа на нивата имаме голема заштита а, и добра борба против плевелите, бидејќи на ова поле имаме чиста вода, која што е бунарска и целокупниот третман со дјубрива одеше преку системот капка по капка. Ова е доказ дека современиот начин на наводнување може да се применува и кај нас, зашто производството е издржливо, а резултатите задоволителни. Растенијето според тоа што се развива и што дава солидни резултати, одлично се покажа однесувањето на самото растение, самиот развој на растението, на коренскиот систем, на братимењето и на класињето, Значи имаме одлични братимки и формирање на кластови. Ваквиот начин на производство на ориз го прави по конкурентен на странските пазари имајќи во предвид дека конкуренцијата е се поголема и поголема, дека сите други останати земји применуваат најновни агротехнички мерки, семенски материали, така натаму и така натаму, за да ние бидеме конкурентни на светските пазари, мораме да ги применуваме мерки. Во Македонија проектот се спроведува преку иницијативата одржливо производство на ОРИС од проект на УСАИТ и програмата за зачувување на природата во Македонија.